Од денес секоја фискална е важна. Државата ќе враќа 15% ДДВ од сметките. Поради ова, најголем дел од граѓаните веќе не се однесуваат толку ноншалантно кон фискалните и во нив гледаат можност да им се врати дел од потрошеното. Почнеме да ги збираме. Па и ќе има нешто, нема да биде без ништо. Па ќе каже крај, ќе видим, колку ќе биде успеш, ќе видим за почеток, па натака. Тоа. Сепак, постапката за испраќање на ДДВ не е толку едноставна и јасна за сите. Не го знам тоа там процес, што е тоа? Па мислам дека треба да се досад дека у Сокбанк или фискалните да се скенират и За оние што не знаат, Управата за јавни приходи објаснува како да се дојде до пари од ДДВ, но и нуди и помош. Потребно за да се оствари ова право е граѓаните да бидат регистрирани во персонален данок и врз основа на тоа може да се логират на апликацијата Мој ДДВ и со тоа да се избере опцијата Скенирај и на тој начин да се скенира фискалната сметка. Начинот на регистрација и начинот на најава во системот Мој ДДВ ќе ја вршат службени лица за оние граѓани кои што нема да бидат во можност и нема да знаат како да го направат тоа. Во регионална Штипи има поставено и киоск кој што по автоматизам ќе може да се скенираат тие фискални сметки. Иако се најавуваат поврати до 500 евра годишно, сепак дел од граѓаните не се оптимисти дека од ДДВ воопшто ќе се добијат пари. Па нормално ако се може, ќе видиме, ама колку ќе видиме, тоа не знам, од тие фискални. Тоа само ради некој финта некој или некој делавера да се прави. Колку ќе биде успешно, не знам, ама ја нема да собирам сигурно. Немојте таква работа не собираде. Нема дека да ги ставам. Мала ми е пензијата, потрошам си ја сета и нема. Според пресметките, повратот на ДДВ може да биде од 100 до 500 евра, во зависност од тоа кој колку има и сака да троши. Очекувано, овие 500 евра ќе ги земаат малкумина, односно само оние кои може да си дозволат годишно да потрошат по 20.000 евра годишно или по околу 1.600 месечно. Сите останати кои живеат и трошат просечни работнички плати, во најдобар случај, може да се надеваат на најмногу 100 до 150 евра годишно. Она што е важно е дека за поврат на ДДВ ќе бидат прифатени само оние сметки кои не се постари од 10 дена.